На владата и даде ултиматум од 10 дена за расчистување на споровите на ИВЗ. Истиот, Реисот Сулеман Реджепи, седна во истрет со владините коалиционери од ДУИ, каде му беше гостин Али Ахметин одбележување на 20 годишнината од интервенцијата на НАТО во Косово. Реисот Реджепи ги одбегна новинарските прашања за преписките на релација ИВЗ влада. Изјава ке дал во вторник. Да ни го кажете? Вторник во 12. Лидерот на ДУИ владиниот коалиционер Али Ахметија смирува топката и тој со порака дека само преку диалог има решение. Сметам дека има простор да се диалогира, да се разговара. И не сметам дека од тие размери да има некаков проблем помеѓу државните институции и тие од верската вероисповест. Поинаков е ставот на вице-премиерот и министер за внатрешни работи Оливер Спасовски, кој во писмото на ИВЗ гледа како сериозна уцена. Реисот Реджепи владата ја искритикува дека ја фаворизирала МПЦ и ја дискриминирала ИВЗ, а поради тоа во џамиите во изборната кампања ќе ги известувале муслиманските верници преку 700 џамии. Негодуваше дека владата споро ги решава имотните прашања со џамиите, токму да ноќната имотна состојба на ИВЗ веќе е под лупа.